Rap Skills Македонија. Со поддршка од Ладински Совет Струмица ви го презентира полуфиналето од прва сезона на Бетл Рап движењето кај нас. Што се деша овде, за што сме собрани? Да! Што се дешава? Рап! Токму така, Rap Skills, Струмица, 7 октомври, директно од пред Домот на културата, се наоѓаме на площадот, по шести пат битнување. Rap Skills Македонија се дуваат битките, така да останете така. Пред да почнеме со битките, најавите, бетлерите и све остало, сакам да ја чувам еден громогласен аплауз за мојот човек, ваш домакин. Драги Кискин, директно од дивизија, еден организаторите. Еден од организаторите на денешниот ивент, така да има некој збор да каже пред да започнеме со срањево. Брату, твој микрофон. Најспадни кода пред мал. Фала, цару. Здрава, Струмица! Да донесеме Rap Skills дома! Поздрав до Обштина Струмица, поздрав до Младински Совет. Они се криви за сето тоа што се дешава тука. Мојот човек Влади, Јордан, Rap Skills, Небо. Тука сме по! Може да продолжи. Чекај, чекај, чекај. За Марко Ортографија и диджеј Попај Галама! Може. Ајде уште еднаш на мојот брат Киски да ја чујам. Спремени сме за првиот бетл? Да. Ало ви реков, дали сме спремени за првиот бетл? Што е ова? Ајмо. То, ајде, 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 дај си рука, ајде. То, ајде, малце, ајде, Струмица! Е! Значи, вака, први бетел идеме. Двајца над прарувачи, нема да должам јас да ги представувам, ќе се представат самите, така да над прарувачи од моја десна страна пристап и представи. Станица 048, скрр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 rr Кој е моја лева страна? Микрофон. Здраво, Струмица! Јас сум Лукс Мала и овде дојдов само за Берг да се врати назад. Салам! За почеток имаме тројца суди. Така да, еден аплауз за Марвел од Велес. Еден аплауз за Скилот од Скопје! Поздрав, дечки, идемо, ајде! И еден аплауз за Маро од Задагол! Веќе е договорено, паричката е фрлена, така да крај ми иде прв. Брату, спремен? Може да започнеме со знањето? Ајде да ја чуеме уште еднаш на првите двајца бетлери, луѓе! Се слуша, така се е топ. Ајде. Јао. Еј. Ко за топ ти е, синко топ ти е, ти свесно ги избегна плетвар. Сега си брен мене овде, за врајчене не знам. Дали во вос или во врејча, дали е пет или среќа, шо мајка ти вечерна само чекушни дебе одете врз постела легнат. Сред поле врз безглави тела кај стрелам во црвена точка на чела се колеба ведна шо дојде да петна сум севичко дуле самич вечерна само заради мене си звезда. Не сум глобар, ама закопувам души под копно. Лукско изгубена сенка во простор, само јади гомна на мајк. Тој не снима песни, снима траки. Лукс е вистински рапли, меѓу згради, мочко. Ем гомно, ем сератор, ем дете од блоко. Волко кошта да нема ни грам сомнеш, дека си фейко ботокс. Не му парираш ни на Ронин Бетна и со фигури од фосок. Ако си горе на прво, на првото место, иди у курат, сечам поток. Јебан каде после мосто. Реков каде после мосто, крај ме за тебе господ, скило е GoPro. Ти завршив кариера, уште дури спијаше мирно, но одбор крај ме копиле болно. Ти се сегне без бонтон, толку сум ебано добар, шо некогаш не ми е згодно, сине.
Mi nombre es Crime, no tiene ni idea, questo è loco. Imaš afiniteti da si čitoga še repetire, migo glokov. Zakupujem vratiri, kupo navika, non stop. Ekipno gorite site ko fosfor. Dve godine ti se govane vratih ti neko i ne praši vam zašto. Samo ne pikaj nosvo, raboti sa koji še znaš i sam. Deka čiš pa u švejk, ima muzi tolku brzi od nas. Krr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 r
Aplauz za Krem! Jo, može? Može li? Ajde, bratu. Kako što negovijot narod veli, kraj me prilepski od bok. Kako što moje pomalo veli, kraj me prilepski od čuk. Ja stvarno ne znam zašto te si imam za protiv nikoga. Imam ja gram pamet da ne betlam so petljeni što se čukat povek od lizan. Но Мики сам е крив, што наприл група со перо и архетип. У студио Майкот гори, но не пошто се добри, пошто не знаеме кој има погаден здив. Па затоа, затоа ќе мора да спомнам бивша му Майя, пошто уште не знаеме кој даја. Оперирал дувано си грло да е с края, од здивот на Мики таа смртлива промаја. Hey! Па види се каков си, сучка. Јас не сум ни близу до шупа ко чинтер, но денес си моја кучка, денес паѓа мрак над мислина, драг наш истрипан, ја кремира мајка ти патавам, да ја истрипаш! И реков ќе го поздравам за тоа поздрав сокол, тур влагам сокол од болка да моли, не чекај, влагам соколи, соколи, нема да избега ни да е доен соколи, со мене никад не би колабирал, тоест јас со тебе, кода лоша колабирам, попрво ќе снимам со архетив, ќе кажам дека е топ, и од глупоте ќе колабирам. Али видете какви сте, види се каов си. Йо! Сака женска луда фина колина, ке ти дадам колина рати, па не е Господ, ке ти просудам ко колина. Дојде сум на бетел да те заковам на колина, кур секој што ке врати пари, враќам назад, ке ти пресудам ко колина. Еа! Како и да е? Значи, дојдов за пари, штом слушнав дека ќе дадат. Ако се прави главен во рапов, гледайте како ќе го обезглавам. Но не ми е тоа поентата, сакам да свати нешто барион. Повеќе сакам Берг да се врати, него да станам шампион. Аплауз, аплауз, ајде! Може, бога! Ора рунда идем, ајде, брато, пукай. Ей, крај ме пола човек, пола вистина, скило се на пола искина, кој геба твој албум смрта на претвар, пребрзови пристигна, признај дома кучко, биди мирна, ти е пристигна. Ей, крај ме хеви дозер, дрога со нозе, цела рунда ти цапам на фаца си овердозет, ве убедив сите дека не постом, сега сум тука на нозе, тука ми в грпама погоди од првот и после тепам до позер, кајсер созе, кисерам сите шо со тебе имале контакт, дур седам в клозет, оти пола муавет и ти се крадени од кеја, оти ти ром, ти е неја, ти си вечно позер. Ей! Ти си вечно позе, Гурда пуши Мирослав Косе. Ако играме песи, баре топка, сигурно не добиваш на позе. На рап скил струмица добива ново име, Лукс Мала Експоузет. Йо! Е! Йо! Зборувам за Лукс Мала Принц, во октомври финалист. А не си ништо посебно, реков ли он ти е гоустрајтер. Ме боли глава кој ќе помислам на тебе сине, гоустрајтер, Джони Плейс, тиша моган, пука млава, перене калибар 9, пука глава, сфинна права, цел си лага, викаш, крецаш, пучине, ништо наголо, ти си логото од знамето на зад, даголо, факте! Факте! Имам рими полн шажер, послован е тепер и вода, ти си само за тињалик, имаш автобиографска песна, се вика свинјарник, ей сине, е! Јо, а јас сум роден 95-та, годината на свињата. Не сум за да голама, можеш да ме најдиш за чошината. Кажа скокотка мајка ти ми се колнедика не е скината. Дури е клекната, зината, шината, жилата, пичната, скината. За ми ти поверував дека си в газ праен, ми личиш на седмото джуджината. Не глупаво во дружината. Алтер его лаздегас не кремпаво во ушината.
Reko se še zborovom se vakti. Kraj me pola čovjek, pola vistina. Skilo se na pola iskina. Ko jeba tvoj album smrta na petar. Prebro zovu pristina. Priznaj doma kućko vidi mirna ti je pristina si. Ej! Aplauz za Boruta i ne! Hej! Kaži mi, so koje lice me vikaš na Dudo kopija? Кога цело мало сте навлечени на Шабанско и дупла Шкорпија. Курво, оди на логопед или нешто поврзано со гласот, пошто по флоту и песните аплати се познава Ел Порачо. Бега ме, чипер еден! Ти, боле снимај влогови, дери се, се слушаме ли? Немаш ни една кул трака, секој настап ти е глуп настап. Прво трапер стана, изеде хейт и сега бум бапа. Не знам кој ти го дупна глушецот, Лукас Помацки или Лукс Кмала. Пчела ли е, оса ли е, бум бара. Дали си сериозен со стихов, Мики? Нема логика и не личи на ништо, Мики. Исто ко да кажам, јас сум самурај, ке те пратам самурај ко Жинзифов, Мики. И пак боли од твоето би било, Мики. Затоа кјути Трајко Прокопиев, само ме нервира кога те класифицира ако крали Марко, а остана шатро, тоест играл комар. Затоа кучко, биди мирна, дур ти ја држам главата во базен. Глед како не сум пазел, ама за некој работи се слагам со лазе. Дека нова нема да вратиш, никога дилерот од Битола ќе го врати. Телефонот на другар ти кој што ради, своите другари немаше фишот да го плати, па наместо пари даде телефон, а доби чотек на рати. Памтиш? Телефонот го врати, нати! Е, ама пауз за двајцата, е! Рунда број 3, последна. Крај може да... Ја. Е! Имам пон, фриждер, хаш, вафли, 420 начини да умриш, онник. Стило е плови, сонник, горам, коган, флоам, ко вода, валкам, ко воздух, го трмам, то по кое одиш. Домашна публика ти беше проблем, поради кој во прилеп, јас нема против, па морто одлучи да те замени, оти сите те научиме како готвиш, ти сврди цела кујна, синко, носот ме боли од трудо, грас ме да застарам до тебе, дайте дете друго, вака мирисам само лага, моја дигомна на енигма загана е прв кога е гага, патиш од синдром, не сум салам, лука вади ги пари, ти нич да не го палам си. Затвори. Е, земи го тоа срање, то чуеме са јавко него ќе рецитирам. Потисот секој го знае, нова е крајен рок да се откаже, пошто джобе лае кон мене, кога знае во себе дека е неписмен силја, кога спорот се уште го пишува, се уште заедно, на егото саме ропов, де нури са на прилеп, не чекај. Смрти на кон на смени си го парфемо дајенов. Ей, си педер за мебе на 20 грама, надувај се, пак ќе останеш без 27 грам. Не знам зашто изгубила глаза, но ебе пак не ми треба, мај чек 1-2. Ке ме најдете у индијанско негу Петер Парк. Може да сања за албум ко те се рак ти дае бум пара. Никога што има да тресеш бар. А ние, ова го правиме и никад нема да запреме. Кинг Кунта ме створи ваков принц, лука рака треба да бакнете дур. Предавам напреден говор, чивавите ваши уште ги тера на лајање, а моите вучјаци се гладни по коските. Емсиња гадни, па заби на остриле. Шегата секогаш прва ми била, но полека секој ме свати за озбилен. Еме ти последна ствари гони се. Ти си најдобар, сите други куртони се. Да се кладевме на тебе, тикетот ќе беше добитен дома, ќе одиме со торби полни кеш. Ради тебе во душава имам полни стрес. От што си добар, сите шени ќе ме остаат за тебе и ќе ти кажат Мики со голине, дур не бидам комплетно понижен и потиштен. Само вети ми, дека никогаш нема да слушаш никој за ништо, да ти го пере умот, дека ова е класичен бодибек, а сега качи го енигма на сцена, што викаш дека од мене болие, со бензин да не полие, па заедно јас и ти да гориме и да одиме у пичку. Матери, мате, али мислам на поета! Али мислам на поета! Ајде, крај! Струмца Борус! Много е, много е! Еее! Това бе првите три рунди.
Сега идеме да видиме судиите што има да кажат и се враќаме за кратко. Станете така! Дечки, јас сум уште у шок. Значи, почна лабаво бетлот, прва рунда, некако двајцава ми беа изедначени, генерално гледано, крајм, треба малку погласно и поразговетно да збори, мислам нека ќе му помогне ако по-бавно го презентира материјалот, многу јак материјал има исто, ама да речеме дека прва рунда е нерешена. Втора рунда и двајцата многу појак материјал, некако појако го изведа, ама моментот која дилерот го враќа мобилниот ја зима рундата и трета рунда, значи не знам што се случи, одново го тера да врати крајем рундата, па што беше многу добро и од кога ја врати запре. А Кмала ја имаше може би најдобрата рунда, така да 2-1 или 3-0 имаме јасен победник, Кмала иде напред. Доста тесно, као многу тесен бетал според мене, двајцата беа прилично добри. Првата рунда ја добива Лук Смала, малце ми е проблем изговарањето на името, али гол. Добар беше и Крајм, сега зборувам као генерален впечаток, добар ми беше и Крајм, меѓутоа у поглед на деливери, малку послаб, нејасен, недоволно концизен при изговарање на зборови. Така да, првата рунда за Лукс, втората, иако му давам предност исто пак мала на него, мислам дека близки беа, и третата исто така за Лукс, така да 2-1 според мене би бил некој најреален резултат. Многу ти се битал, само многу ти се битал, ја очекувам, пошто ја батам сценава константно, очекувам дека крај малце ќе биде по неконзистентен, како што господи, меѓутоа се свидеше многу, пошто децата беа кога се држа. Првата рунда би го ја дал на крај, поради една причина што Лукс Кумала малце делу на чокна, бики тоа не мора да се рачува за чокама, сукочи би. Како и да е. Целиот битот беше многу тесен, константно, али првата рунда би го ја дал на крај. Втората рунда, како и да идеше, сите двајцата беа, двајцата беа, луѓе беа многу тесно меѓу себе, многу беа спремни, се гледа да се вежбали и се спремни за тоа што го правам. И ги дал подвод со телефонот, и за тоа беше повторена линија, која ја имам ситуација, али капекот за телефонот беше на Бедуани, друга дана Лук Смала. И трета, како што кажа Маро Бетхорно, деливерито, начинот на, како да го наречам, клуба е на целиот настан, че им силијето, че мастеров се на моја целата, се на моја целиот настан, боле го извене Лук Смала, со боле лили, со боле капекови. Ја би ја дал 2-1, 2-1 би било за Лук Смала. Тоа, за овие да се бајаше.